Сите знаеме колку е ризична новинарската професија. Известувајќи од различни настани, може да ви се случат многу незгодни и згодни ситуации. Но чинам, репортерите на вчерашни секогаш биле на ниво на задачата и ризикот го гледале како предизвик кој треба да се надмине. Особено колешката Јелисалфета Крстич Попмајбах, која се соочи со нестрашното, интервју со еден од најозлогласените криминалци на овие простори, криминалец од тежок вид. Не знам што ви кажам, дечко, најна шлапна на тоа што ми шепкаше пред врата, ми отвори упаднав. Лаптоп че го гували, фама 2 гигови, за нигде сам да ги вчерашни. Респект имам добиено на улици, е птено најга, сите се најак си, разбираш. Пуна способен лобов, немам видено никогаш во живот, ти кажав дека ми е незгодно со тоа чичките. Се уште негова апсила си седи по некои клуби таму по судови. Шупаци уште немаат затворене, не разбирам што треба да направам. Тоа е у принцип. Ја ќе брчам се, а ти гледава да не го пустиш и поздрави ме таа чопната да шо ми шепкаш. Господине Кочо, колко обвинени има против вас? Не мораш да шепкаш. Значи, не мораш да шепкаш. Убиваш врата и? А шо ако убивам врата? И одговори ми на прашањето. Значи, против мен има 7 сорочиште се у моментов. Не знам никога ќе видат, има најмалку се 20 направено. Ама они 7 може да нема ни да открият ни едно тие 20. Тотално е кретенски, аз си со 7 сам. Токму тука започнува голготата на ова младо момче низ лавиринтите на судовите. А за кога ви се закажани рочиштата? Нема рочиште, како да га нема рочиште. Дреме мене тормозот по судници и не влечат ваму таму, нема. Не може на ред да доема од овие мафијаши, бизнисмени, политичарите, главни се они. Ниф одма, 15 дена рочиште одма го судат. Катастрофа класична. Јас сум запознаена со случајот од Кочо и нема ништо тука специјално, тој не е специјален случај, едноставно човекот нема среќа. Еве, пробвам да најдам термин. И еве што се случува. Чупето малото свадба, две слави, нова година, че земам болување после. Имаме уште две рочишта од Ојо, уште бањи едни, овде имаме ново рочиште. И вратава не може. И пробај се тарава. Да бе, пробај тарава. Со и глупостиве што ги измислија порано, се знаеш, крак-крак. Еве еден термин, 21 ноември 2021, тогаш ќе ја закажам. Каде се гледаш за 5 години? Каде се гледаме како седам као мисер учекална у суд, каде се гледам? Влагам у суд со адвокатите, сум на пуцка, со стражарија на пи***ти матери за джаве, шо? Немак некој диско ќе рече, Педжа, ќе си легнеш, бе, тоа направи тоа, тогаш ќе те судиме, ништо од тоа, разбира, ко кретен. Класичен кретен. Држи ова. Држи, више, не знам што да направам со врата. А, потворено било.